Пред некој ден, на часот по македонски јазик, разговаравме за нашата татковина, поточно за роденденот на нашата татковина. На тој час споменавме дека секоја држава има свој државни символи. Дали можете да се присетите кои се тие? 3 се на број, ги видовте и со слика, некои ги слушнавте со звук. Дали може би сега полесно ќе ги кажете трите символи на нашата татковина? Пред да ги откриеме, подгответе го приборот кој ќе ни биде потребен за овој час. А тоа се вашата тетрадка без линии, дрвените боички, едно остро моливче и линеарот со форми. А сега, преку една мала интересна подсетувалка да го откриеме првиот државен символ. Жолто сонце со 8 зраци ставени на црвена подлога. Така е, тоа е знамето на нашата татковина. И сега земи ги боичките, двете боички кои ги има на нашето знаме, и обиди се да го напишеш твоето име на интересен начин, истовремено држејќи ги двете боички во рака. Истото ќе го правам и јас, сопри го видеото, запиши го името, еве моето име Зорица, двобојно излезе вака и потоа продолжи. Вториот символ да го откриеме. Елипсовидна, односно јајцевидна форма има, украсена околу со пченица, тутун, афион, реки, езера, сонце и планини. Како се нарекуваше овој символ кој што беше многу шаренолик? Грбот на нашата татковина. И третиот символ беше звучен. Тоа е химната на нашата татковина. Денес, на овој час по музичко образование, ќе ја слушаме нашата химна и ќе разговараме малку за неа. Тоа е целта на нашиот час. Да ја препознаваш химната на нашата татковина, да го запомниш нејзиното име, односно наслов, и да набројуваш каде и кога може да се слушне нашата химна. Драги ученици, како што ние имаме 3 државни символи кои се одлика на нашата татковина, така и секоја друга држава има свои 3 символи. Но слушај внимателно, ниту една држава нема исто знаме со некоја друга. Ниту една држава нема ист грб со некоја друга. Па според тоа немаат ниту иста химна. Така е. Ајде погледнете ја сликава и обидете се да го пронајдете македонското знаме. Погледнете колку многу држави, толку многу знамиња има на целата планета Земја и го пронајдовте ли? Еве го македонското знаме, а сега истото да го направиме и со грбот на нашата татковина, шареноликиот јајцевиден грб. Еве го и грбот, го откривме. Како и секоја стихотворба, песничка, бројалка или пак броенка, што имаат свој наслов, така и секоја химна има свое име, односно наслов. Нашата химна има наслов Денес над Македонија. Да видиме каде и кога се изведува или слуша химната. Кога имаме државни празници? На спортски манифестации, односно надпревари, кога еден од учесниците во спортот е и нашата држава. Тогаш се пушта гласно или се изведува во живо химната, а присутните ја слушаат со почит, односно стануваат и стојат пред своите столчиња или таму каде што се. На Олимписките игри се изведува химната на онаа држава која што е добитник на златен медал. Или пак на различни фестивали каде учесник и нашата држава може да се слушне нашата химна. И уште еден интересен податок да ви кажам за химната во некои земји, кога учениците тргнувале првиот ден на училиште, во секое училиште се пуштала химната за да учениците уште од малечки, како што сте вие сега, го развиваат чувството на љубов кон својата татковина. Дали може би и нашата химна го разводи ова чувство кај вас? Кај мене искрено, да. Секогаш кога ќе ја слушнам нашата химна Денес над Македонија, чувствувам дека нашата татковина е најубава, најсакана, најуспешна. А сега ќе ја слушнеме нашата химна Денес над Македонија, но строфа по строфа. Слушајте внимателно и гледајте внимателно. Додека ја слушате строфата на екранот ќе се појавуваат символични слики кои потсетуваат на содржината на таа строфа.
Колку повеќе запомните од сликите, толку ќе бидете поуспешни во играта што следи. Почнуваме со слушање на првата строфа и гледајте во сликите кои што излегуваат. Тоа беше првата строфа од нашата химна која гласеше вака: Денес над Македонија се раѓа ново сонце на слободата. Македонците се борат за своите правдини. Македонците се борат за своите правдини. Последните два стиха се повторуваат два пати, забележувате, и 4 символични слики. Слушнете ја и втората строфа и гледај во сликите. И втората строфа гласеше вака: Одново сега знамето се вее на Крушевската република. Гоце Делчев питу гули, даме Груев Сандански. Гоце Делчев питу гули, даме Груев Сандански. Ги погледнате и овие слики кои што ја символизира втората строфа и сега слушај ја внимателно третата и гледај, внимавај на сликите. Третата и последна строфа на нашата химна. Горите македонски шумно пеат. Нови песни, нови весници. Македонија слободна, слободно живее. Македонија слободна, слободно живее. Еве го символот на слободата, гулабите. Забележувате ли, ученици, дека химната е песна со сериозна содржина? Дека подсетува на минатото на нашите борци и херои за слобода. Дури и нивните имиња се споменуваат во нашата химна. Еве овде е напишана нашата химна со 3 строфи и наслов Денес над Македонија. А сега следува играта што ја ветивме, избери една слика. Нацртај една тетабела како на сликата на празен лист во твојата тетрадка, лево еден задоволен емотикон, а десно незадоволен. Сопри го видеото, гледај од екранот и нацртај го, подготви се. Потоа нацртај со помош на линеарот 6 реда како на сликата со по 3 квадратчиња. Сопри, нацртај, а потоа продолжи да ги слушнеш правилата на игра. Секогаш, кога на екранот ќе погледнеш 3 различни слики ставени во овие рамки, тие ќе се менуваат сликите,
ти треба да пронедеш која од тие 3 слики ја сретнавме во нашата химна. Првата, втората или третата. Па според тоа го обојуваш првото, второто или третото квадратче. За првото прашање обојуваш во првиот ред едно квадратче. За второто прашање обојуваш едно квадратче од вториот ред. И така натаму до шестиот. Почнуваме. Погледнете ги овие 3 слики. Изберете која слика се сретна во нашата химна, која птица беше символ на слободата. Одговори во првиот ред обојено квадратче, а потоа провери го одговорот, кој што следува после секое прашање. Значи, доколку го обои второто квадратче, односно се одлучи за гулавот како символ на слободата, правилно си постапил, помини на второто прашање. Погледни ги сите 3 слики, одлучи се која ќе ја обојуваш, кој квадратче ќе го обоиш во вториот ред и дури потоа погледни го одговорот кој што следи првото квадратче, односно сликата која што го символизира крушево. Поминуваме на третото прашање, 3 различни слики, 3 нови слики, која ја сретнавме во нашата химна, обојувај во третиот ред едно квадратче и провери од кога ќе обоиш, дали правилно си го обоил третото квадратче, односно третата слика. Горите македонски шумно пеат. Четвртото прашање. Од овие 4 слики, кој што сретнавме, што видовме во четвртиот ред обој едно квадратче, доколку тоа беше второто, односно македонско сонце се раѓа, ти повторно си во право, помини на петото прашање. Одлучи се која од овие 3 слики беше во нашата химна, обојувај во петиот ред едно квадратче и види го одговорот. Ако тоа беше третото квадратче, односно македонското знаме, повторно браво. Ти стигна до последното, односно шесто прашање. Ајде сега убаво погледни ги овие 3 различни слики. Одлучи се кој квадратче ќе го обоиш во шестиот ред. И доколку го обои третото квадратче, односно Македонија слободно живее, ти ја заврши играта. А сега, самите ќе се оцените според вашите решенија. Ќе забележите колку сте биле успешни или пак можеби повторно треба да се навратите на некој дел од часот. Еве ги точните решенија, проверуваш, почнуваш од првото. Доколку си го обоил второто квадратче како на сликата, ставаш знак штиклирано, односно точно во задоволниот емотикон или не точно, доколку не си одговорил точно во следниот, и така сите 6 прашања ги проверуваш. И доколку во твојата тетабела имаш повеќе вакви знаци, браво! Тоа значи дека ти внимателно си слушал на овој час и си ја разбрал содржината на химната. А сега искрено одговори си сам на овие 3 прашања. Дали доколку слушнеш 5 различни химни, ќе ја препознаеш химната на твојата татковина? Дали помеѓу 5 различни наслови ќе го препознаеш насловот на нашата химна? И запомни ли барем 3 настани каде може да ја слушнеш нашата химна? Браво за твојата целокупна активност на овој час. А сега слушни што имаш за домашна задача. Обиди се да илустрираш една строфа од нашата химна денес над Македонија. Химната можеш да ја слушнеш со клик на синиот линк под дечињата на сликата или пак пушти си го видеото од овој час повторно, ќе ти помогне. До видување, до следното видување.